Минатиот пат мислам на парламентарни избори кога беа, се јавив сабале на у 7:30 на гласачко место, кај што треба да гласам. Ја и сопругата, се јавивме таму сабале, не бара на избирачкиот список не немаше. После тоа ми рекоа, прашав зошто ме нема едноставно, зошто јас сум тука роден, така тука сум школуван, тука работам со години. Ми рекоа да се јавам во некоја барака во Бутел таму. И си отидов таму во Бутел, имаше дежурен човек кој не прими, мислам убаво. Вика, за овие парламентарни избори веќе е касно, али ќе те заведеме во некоја листа за следните избори кога ќе бидат парламентарни или овае кога ќе има избори следниот пат, сигурно ќе те има на список. Од тогаш сега кога го има објавено овој списокот за ова Државната изборна комисија, си провери пак таму, не нема пак во списокот. Не знам што е проблемот. Едноставно сакам да гласам, сакам мојот глас да го дадам за некого, али зошто ме нема? Само тебе нема? Мене и сопругата ме нема. Мене и сопругата. Од тоа што го гледаме во изминатиот период, не сме убедени дека Државната изборна комисија има доволно прочистен избирачки список кој ќе им обезбеди право на глас буквално сите граѓанки и граѓани кои на денот на изборите ќе сакаат да гласаат, да го остварат своето фундаментално право. Имаме безброј примери, како овој што го видовме на екранот, а се разбира и примери кои досега дури и до јадрото на екипата на Цивил, каде што гледаме многу индикативни и симптоматични примери во тоа, за тоа дека едноставно Државната изборна комисија, односно администрацијата, не успеваат да излезат во пресрет на барањата на граѓанките и граѓаните. Имаме ситуации во кои граѓаните реагираат на тоа дека имаат фантоми на своите адреси и потоа се случува во корекцијата на избирачкиот список токму тие граѓани кои го пријавиле тоа да исчезнат, а да останат фантомите. Исто така, гледаме и во овој период дека фантомите се селат од една на друга адреса, така што во еден случај кој го имаме документирано, имаме коригиран избирачки список во кој останува само еден фантом, а по известно време, по проверката, на тој фантом му се придружува и една фантомка. Тоа гледаме дека се случува во повеќе случаи и имаме примери кои говорат за тоа дека едноставно граѓаните се наоѓаат како во позиција на пинг-понг топче меѓу Државната изборна комисија и Министерството за внатрешни работи. Што се случува? Државната изборна комисија ги упатува граѓанките и граѓаните со вакви проблеми во Министерството за внатрешни работи, односно матичните служби, кои пак ги враќаат назад во Државната изборна комисија. Тие се беспомошни, бидејќи очигледно е дека некаде таа комуникација затаева. Исто така, кога веќе видовме пример, односно правен преседан, кога во време на изборен процес, што е спротивно на принципите и стандардите и законот, се менува законот и се менува дури и самата структура на Државната изборна комисија. Можеше Државната изборна комисија да најде ресурси и време да го реши проблемот на граѓанките и граѓаните кои евентуално на денот на гласање не ќе можат да се најдат на избирачкиот список. Не мора да се оди многу далеку, доволно да се погледнат хрватските искуства и да се види дека може едноставно да им се овозможи правото на глас на граѓанките и граѓаните. Предвидуваме дека на денот на гласањето ќе имаме многу вакви поплаки, кога луѓето ќе бидат едноставно немоќни. Тоа е кршење на човековите права, кршење на законот. Понатаму, доаѓаме до сознание дека општинските изборни комисии, кои требаше да го спроведат тренингот на членовите на избирачките одбори, не веруваме дека тоа е доволен тренинг. Едноставно се работи за некаде околу 30 минути, од кои 10 минути е вербална презентација, а другото е видеопроекција во која членовите на избирачките одбори доаѓаат до сознание, односно инструкции за тоа што треба да прават на денот на гласањето. Тоа сметаме дека не е доволно и повторно ќе се случи ситуација во која членовите на избирачките одбори дури и ненамерно ќе мораат да ги кршат процедурите и законот за тоа што немаат доволно информации.
Се разбира, тука сакаме да кажем и нешто позитивно. Комуникацијата на Цивил Центар за Слобода со Државната изборна комисија е далеку подобрена, иако се уште има многу простор за подобрување. Пред се сакаме да ве известиме нешто што медиумите сигурно дури и подобро од нас го знаат, е дека некогаш се случува дури и само 19 минути пред одржување на седница на Државната изборна комисија да добиеме информација, односно покана за присуство на тие седници. И тие седници понекогаш се во попладневните или вечерните часови и некогаш е невозможно да се следат токму поради кратките рокови кои ги даваат во тој дел. Очекуваме дека тоа ќе се подобри барем во наредниве 4-5 дена до самите избори. Јавните набавки на Државната изборна комисија сметаме дека треба да бидат потранспарентни и е нешто кое ние ќе го истражиме и во предстојниот период и сметаме дека постои простор за подобрување и во тој дел. Што се однесува до пристапноста на избирачките места, сфера во која организација со која блиску соработуваме, инклузива од Куманово, дознаваме дека иако постојат подобрувања во доменот на овозможување на гласање на лица со попреченост или како што во цивил ги нарекуваме лица со специјални способности, сепак има неколку проблеми. На пример, Државната изборна комисија издаде прирачник за гласање, односно упатство за гласање на граѓанките и граѓаните, меѓутоа не го направи и за лицата со проблеми со видот. Затоа инклузива со нас сподели информација дека во моментов продуцираат аудио материјал кој ова упатство ќе го расшири се надевам и преку медиумите и до сите на кои за кои има таква потреба. Како и да е, методологијата на прочистувањето на избирачкиот список сметаме дека не е доволно добро разработена и дека префрлањето на одговорноста од една до друга институција треба да престане, туку тие институции треба да почнат да соработуваат посуштински и конкретно.